Добър ден! Добри сте? Супер! Добър ден! Добър ден, Боже! Имам закажено кај министерът. Паворец? Ама с Бермуди ве што правим? Па ништо, јас сум си во Бермуди, надворе 40 степени. Шо ми фали? Не може ве дечко со Бермуди, како со Бермуди. Ми еве се ли излезе една женска уминич? Значи женските уминич може... Па боле, се... женско, женско. Да сте вие женско, може да ви може да поминете, вака. Сега не можам да помина? Не, не. Значи панталони сам? Може со панталони сега. Фала, пријатно. Нема проблем, пријатно. Вие ако сакате да влезете во влада, добро, или во било која институција, не може да одите во Бермуди. Добро. А жена може во Минич? Може. Па не ли е тоа неправедно? Не, зошто они можат, а ние не можем? Затоа што се привилегувани секаде. А и автобус. Ако не си на автобуска, нема ти застане. А жена ако е... Измеѓу автобуските ќе и застане. Е, тука имаат предност. Предност има? Да, тука има. А зошто е тоа така? Е, зашто е тоа? Има нешто. Не смеја да покажат нозе, а ние не смеја. Има нешто, некој благослов. Зошто се жени? Жената сегде има и предност. Ама она значи може во мини сукња, а вие не можете во бермуди. Се е можно да не. Може да се лади, вие не може да се лади. Абе, цел свет, господине, е таков е. Жената се знае, на прво место е. Да отидете во собрание или во влада или да работите во одредена институција, вие вака можете, а јас во Бермуди не можам. Зошто е тоа така? Зошто? Затоа што ние, например, на плажа одиме со горен дел купаки, да речеме, а вие мажите одите само со долен дел купаки. Да, ама плажата е само 7 до 10 дена, а летото трае 3 месеца. Без разлика. Вие, значи, може да ви биде поладничко, а на нас ние потопличко. Ние се споруваме, а вие се луфтирате. Тоа е сега. Па не е правен. После жените не биле равноправни со мажи. Да не е обратно. Не се согласувам со тоа. Знаете дека по институции нас мажите не примаат во кратки гаќи, тоест бермуди. Мислам дека и жените не ги примаат. А ги примаат, како не? Не и вработените миничи, ова, она. Не е праведно, нели? Значи они цело лето може да си се луфтираат, а ние мора да се потеме. Може и без танга да бидат. Така. Тоа кажа, отворено. И богати грати ако треба, ние не можеме. За нас е забрането. И сакале вие да си носите бермуди, например, кога ќе отидете во влада да се видите со границ? А зашто да не би сакал? И на крај, онака спонтано, на човеков му дојде да го каже следново. Маш си е маш, има своји органи кои се покажува во бермуди. Вака е едноставно. Добро, па и жена си е жена, па се ја она покажува нозе, па, а, па тоа, садник. Убаво е за мажо, да, види само. Ама туја жена се знае. Посладка? А посладка е. От туја жена нема ништо пубао. Само да имаш покрај себе и да се радува со нези. Као слава во куќа е туја жена. Само да ти дојде се радуваат и птиците се радуваат со нези. И лето пее. Па пее за сега. Уште нема откажано па. Ние пак да си се вратиме на нашата тема. Кога веќе не не пуштаат со бермуди, ми текна едно алтернативно решение. Па ова со сукња било супер, бе, луфтиранција, прва лига. Каде ме ти макса? Добар ден! Не, каде мака се? Министерот? Абе, како министерот? А што? А женските може, а? Абе, брака е работа. А они се луфтираат? Абе, ај! И после се биле равноправни. Па мајку му стара, наш Аце, наш Филип, сите римски легионери, франките, шкотите, сите биле во сукњи. Ама ет, денеска маж во сукња, во лудница ќе заглави. Нема правда, бе, луѓе. Еве, жениве и во доменот на пензионирањето се попривилегирани. Тие може да одат на 62 или 64 години. Ние мораме само на 64. Ако сакам на 62, не може и точка. Толку имавме да кажеме по ова прашање. И доста е.